Фондот за иновации и технолошки развој досега дал поддршка на проекти од седум компании во Кочани, кои аплицирале за средства и добиле околу 1,5 милион евра. Дополнително и самите ќе имаат свое финансиско учество, истакна директорот на фондот Јован Деспотовски при посетата на Кочани. При тоа како успешен беше потенциран примерот со компанијата Атом Сантех, која е од областа на металската индустрија и добила средства од фондот за набавка на опрема и современа технологија. Во рамки на посетата на компанијата беа представени досегашните вложувања и плановите за натамошно инвестирање. При тоа беше упатена голема благодарност до Фондот за иновации, од каде била прифатена апликацијата за поддршка на проектот. Со тоа е овозможено компанијата Атом Сантех да направи нов исчекор во развојот и да излезе со своја понуда на меѓународниот пазар. Што имавме можност пред оваа средба да направиме посета на една од компаниите која што веќе користи средства од Фондот за иновации и технолошки развој, компанијата Атом Санекс, кај што можевме на дело да видиме како средствата се вложени во набавка на нова технологија и како таа технологија веќе почнува да функционира и да носи свој резултат. Ме радува фактот дека во Кочани, на пример, веќе имаме седум компании кои што успешно го поминале процесот, аплицирале, добиле одобрување, веќе користат средства, инвестициите се во тек, станува збор за некаде околу 1,5 милион евра кои што фондот ги обезбедува, дополнително компаниите вложуваат свои средства, далеку од тоа дека е доволно, меѓутоа сепак е значајно. И сакам, би го искористил тој пример, го кажав и денеска пред останатите, ги охрабрувам, особено локалните стопанственици, да ги погледнат можностите, да поставуваат прашања, да критикуваат, затоа што на тој начин ние ќе станеме подобри, ќе им овозможиме полесно стигнат до средства. Според директорот Деспотовски, заклучно со последниот јавен повик, досега Фондот за иновации поддржал вкупно 350 компании во државата, кои добиле средства од околу 65 милиони евра. Сепак, тој истакна дека неповолно е што доминираат компании чие седиште е во Скопје. Затоа заложбите на Фондот за иновации е што повеќе компании од другите општини, особено руралните, да имаат пристап до средствата за поддршка.